Рамковниот договор беше договор како ќе функционира државата, а не договор како ќе обстои на власт, постојано на власт една политичка партија. Кога беа власт, го девалвира рамковниот договор со концерти и други, мислам, организирања надвор од институциите. Македонците како нација можат да напредуваат само во добра комуникација, хармонија и однос со Албанците. Во спротивно ќе ги проголтаат Србите, Бугарите и Грците. А ова не ви го кажувам само овде, им го кажав на сите политички претставници на македонската заедница. Само со нас, со соработка и заеднички живот можат да си ја зачуваат својата историја, својот национален идентитет, инаку им е судено да не постојат. Рамковниот договор го донесе тоа што во тој момент беше најпотребно и најбарано, а тоа е мирот. Од овој аспект мора да се разбере дека ова е заедничка татковина за сите и дека заедничкиот патриотизам единствено значи градење на живот под еден ист кров, на права, но и обврски, и борба за подобар живот под исто небо.